Значи, ако се работи за вирусна инфекција, оставаме имунитетот сам да си ја заврши работата, значи ние нешто помагаме со одмарање, со лежење, со топли напитоци, а ако е бактериска инфекција, мораме веднаш да започнеме од првиот ден со антибиотики. Тоа е многу битен момент, бидејќи има крути доктринарни ставови, каде што дури и доктори викаат: „Јас никогаш не давам антибиотик“, или пак секогаш се зема антибиотик. Значи, едното и другото е штетно. 70 до 80% може да се постави дијагноза само врз основа на симптомите на грип. Поради карактеристичната клиничка слика на грип. Што е карактеристично? Таа инфекција оди со висока температура, со изразен така наречен општ инфективен синдром. Болки по мускули, болки по зглоби, и тоа трае 2 до 3 дена. Нема никакви други знаци освен некое подкашлување, нели, на респираторна инфекција. После вториот, третиот ден почнуваат катаралните симптоми, течење од нос, кивање, кашлање, солзење и така натаму, кога јасно станува дека се работи за горна респираторна инфекција.